Направените истражувачки анализи покажаа дека за да се зголеми важноста за истражувачките научни студии од општествените науки, мора да се развие рамка за понатамошни истражувања кои ќе можат да ја подобрат употребата. Значи, пак тука ќе треба да нагласам, употребата на истражувачките резултати во користење, во донесување на одлуки или во креирањето на политиките. Општествените науки или резултатите не ветува подобра политика, него тоа не е еден социјален инженеринг, него тоа е едноставно водич кон разбирање на проблемите, условите кои доведуваат до овие проблеми, а исто така и доколку предложените политики се применува, резултати ќе има најверојатно доколку се дефинира проблемот во однос на резултатите кои што се направени од истражувањето.